Во Штипската библиотека „Гоце Делчев“ денеска беше промовирана персонална библиографија на Душко Цацков, поранешен универзитетски професор и декан на Педагошкиот факултет во Штип. Цацков вели дека промоцијата се случува кога тој полни 80 години, а според него најважно е духовното богатство. Зад себе има оставено литература за деца, но и вредни материјали за наставниците и универзитетските професори. А досега тоа го имаат само Балабанов, Ренџов, Чепреганов и јас. Сите мои школски другари. Директорката на Националната установа Универзитетска библиотека „Гоце Делчев“ Штип, Милена Ристова Михајловска, вели дека издавањето и промоцијата на персонална библиографија на Душко Цацков е поддржана од страна на Советот на општина Штип и градоначалникот Илчо Захариев. Персоналната библиографија на Душко Цацков, човек кој што многу допринесел на овој град, човек кој што е благајна на културната меморија, како што вели рецензентот Венко Андоновски, човек на кој што Штип му должи многу. За него ги имаме напишано и издадено повеќе книги, повеќе стручни книги, бидејќи предмет литература за деца од него и самата професија, идните наставници имаат преку него многу за сакано исто. Како што веќе имате информација, Советот на општината Штип и градоначалникот поддржаа издавање на две библиографии. Тоа се библиографијата, персоналната библиографија за професор доктор Душко Цацков и професор доктор Методи Чепреганов, чија промоција ќе се случи веќе в петок. Меѓутоа, она што е наша интенција и што сакаме да го направиме во текот на месец јуни е да аплицираме со проект до Министерството за култура на Република Македонија за да се случи второ издание на овие библиографии, бидејќи сегашниот тираж е мал. Библиотекарите кои работеа на персоналната библиографија на Душко Цацков велат дека е одлично четиво и може да им служи на студентите при нивното истражување.